Терминот кибернетика потекнува од хеленскиот збор кибернетес, кормилар, означува мислење, дејствување во духот на повратна спрега, процес. Идејата и поимот кибернетика го создаде Норберт Винер, роден 1894 година, живеел до 1964, автор на книгите Кибернетика или управување во живиот организам и во машините, Кибернетика и општеството. Компјутерите претставуваат машини кои можат да го менуваат своето дејствување во зависност од импулсите кои ќе стигнат до нив. Со компјутерите ќе се дојде до филозофските сознанија дека структурата на машината или на организмот ги покажува дејствата што од нив може да се очекуваат. Поимот техника означува процес на вештачко создавање. Под вештачка интелигенција се подразбира имитирање на органските процеси на механички начин со потенцијали за слободно менување на командите, отворен систем. Поимот робот го создаде чешкиот писател и хуманист Карел Чапек и означува машина, суштество кое продуктивно го развива своето однесување, така да не може да се разликува од човекот во однос на однесувањето. Кибернетиката учи дека комуникацијата и управувањето со процесите се најзначајни делови од животот. Да се живее ефикасно и успешно, тоа значи да се биде секогаш добро информиран. Информацијата за Винер претставува суштествена содржина на она што го разменуваме со надворешниот свет, додека му се приспособуваме и додека влијаеме врз него со своето приспособување. Кибернетиката ја откри грубата организација која води кон неред и губење енергија. Општиот стремеж на животот е да се зголеми конфузијата, да се намалува среденоста на нештата. Вредноста на кибернетиката се согледува во пораката на Винер. Научникот непрестано се стреми да проникне во редот и во организацијата на светот и да учествува во играта против дезорганизацијата.